Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, почитувани наши сограѓани од ромската заедница, нека ни е честит меѓународниот ден на ромите. Теовел еменге буте бершенге обиджуко машкар джианенгоро диве еромегоро овтото април. Република Северна Македонија, како и целиот свет, денеска слави една уникатна традиција, верување и култура. Традицијата, верувањата и културата на ромите како значајна вредност во светското и на македонското културно наследство. Со одбележувањето на овој празник правиме уште еден заеднички чекор на најдобар можен начин да ја промовираме и практикуваме нашата стратешка определба за изградба на концептот едно општество за сите, по углед на големата европска идеја обединети во различностите. Различностите во нашето општество ги сметаме за наша предност, за наше заедничко богатство. Оваа година меѓународниот ден на ромите го прославуваме во вонредна состојба и без јавни настапи заради мерките преземени против заканата од коронавирусот. И во овие услови, кога зборуваме за едно општество за сите, зборуваме за наше заедничко учество и почитување на мерките и препораките кои ни помагаат да совладаме опасноста и да го запреме ширењето на коронавирусот. Тоа ќе ни помогне да си го заштитиме општеството и да ги намалиме социјалните и економските последици. Како никогаш досега, токму сега е време да се сплотиме и обединиме за да покажеме дека умееме да бидеме модел и за успешно и функционално општество и во овие вонредни услови. Да си ги сочуваме почитта и грижите едните за другите. Нека ни биде тоа модел за нашата заедничка еднина која ја градиме и која започнува и завршува со почитувањето на сите заедници. На заедници кои што соработуваат, се надополнуваат и меѓусебно се збогатуваат. Нека ни е честит празникот меѓународен ден на ромите. Те арака амаро камипе, тај амаро дертлуко, јек јекеске. Теовел акава модели, амаре англуни паске фундаменти. Саво афирмирни раја, респектае, сае минунитетенге, ки амаритем. Етникумија, саве јек јеке, ваздена тај машкар пасте, барвалипе керена. Теовел еменге, буте бешенге, обиджуко, машкар джианенгоро, диве еромегоро, овтото април.